Гостин во вестите е Драги Рашковски, генерален секретар на владата на Република Македонија. Господине Рашковски, добар ден и добре дојдовте во студиото. Вашиот избор предизвика доста контроверзи кога се случи, беше своевидно изненадување, но сега сме тука да некои од тие дилеми да ги расчистиме. Сепак да почнеме со она што е најактуелно, зашто деновиве сте во фокусот на јавноста и вие, како генерален секретар на владата, но и ни за други поединци кои што се поврзани со она што се вели одржување на суперкупот во Република Македонија. Го слушнавте прилогот, собственикот на фирмата Атриум најува тужби против вас за тоа што сте изнеле невистини, наводно, околу тендерот за молерисување на делови од стадионот. Стануваше збор за разлика во цената, која што вие ја споменавте и која што сега ја споменува Бобан Муковски од фирмата Атриум. Станува збор за 186 денари по квадрат. Препоставам барето мој коментар. Добар ден и среќен празник на сите припадници од муслиманската верска вероисповед, верска заедница. Мене ми е многу мило што првите две дилеми ги тргнавме од дневен ред. Тоа е дека фирмата Атриум е навистина добавуваш на услугите од типот на варосување, но ќе видиме понатаму во текот на разговора дека станува збор за многу поголем број на услуги. Тоа е едната работа. Втората работа ми е мило што и во нивното сообщение пишува дека заради итноста на работите цената е многу поголема. Јас искрено не ја гледам итноста на работите кога УЕФА од септември 2015 година упатува на такви забелешки кои што до ден денес не се решени. Две години, речи се, е доволен период во кој што вие имате реално време да се спремите да варосате одредена површина. И третата работа е 600 денари, како сума е сума која што дојде од нивни вработени. 186 денари е сумата која што дојде од официјално од фирмата. Дури еве и да ја земе како 186 денари, и јас и вие препоставам и сите ние барем три пати или четири пати или на три или на четири години варосуваме дома и знаеме дека варосувањето на многу помали површини и на многу покомплицирани делови е од 30 до 40 и 50 денари. Така да не гледам каде е клеветата кога вие услуга која што реално на пазарот на трудот вие 40 или 50 денари, вие фактурирате од цена од 186 денари. Но прашањето е што е тука незаконски, доколку таа фирма добила со најниска цена на тендерот организиран од јавното стамбено претпријатие, тогаш во што е вината на компанијата или во што е вината на јавното претпријатие, доколку таа цена навистина била најефтина? Так, мислам, настрана муабетот колку чини пазарно. За информација на јавноста, што е тоа рамковна спогодба? Тоа е спогодба со која што вие прибавувате услуги, тоа сет на услуги, од страна на еден економски оператор, значи не ги делите услугите една по една, току сет на услуги. Каде е тригерот или каде е измамата во сето ова? Кога економскиот оператор кој прибавува, односно треба да биде корисник на услугите, ја прави спецификацијата, става количество на услуги кои што реално знае дека во иднина нема да ги употребува. Така ќе видите во рамковната спогодба која што има направено Атриум со Пуик, дека имате добавување на асфалт. Таков асфалт никој пат не е искористен од страна на Пуик и затоа цената на асфалтот е многу пониска од реалната цена на пазарот. За разлика на тоа се зголемуваат цените каде што реално се знае дека ќе се користат таков тип на услуги. И затоа имаме на крај, затоа се вика и рамка која ќе ги ставите, во рамка сите тие работи кои што ќе ги прибавувате, цената ниската на асфалтот ја амортизира високата цена на варосувањето. И затоа, еве, прашете вие, направите анализа, одете сакате на реклама 5 пазар 3 или било каде, прашете дали постои за наече кој што нема да се нафати и за 90 денари да ви работи таква услуга, а уште повеќе што е симптоматично е што таквата фирма е собственост на брат кој што видовме од снимки и од други докази дека учествуваше во наредите во собранието и во најмала рака оригинерно сепак е пратеник во собранието. Тоа е доволна индиција
за да роди сомнеш, особено што гледаме дека станува збор за поголема количина на средства исплатени кон таа фирма, да ви роди сомнеш дека навистина нешто не е во ред. Вие велите дека на тој начин се изигрувал законот или се кршал законот? Се изигрува законот. Значи на тој начин се изигрува законот. Зошто се изигрува? Бидејќи се знае, тука одговорност треба да сноси, и Советот на јавни набавки, меѓутоа и лицето задолжено за јавни набавки во ПУИК, бидејќи има должност по закон, кога ќе видат дека некоја, некоја ставка драстично одскокнува од пазарната вредност која што е на пазарот, тие се должни да алармираат антикорупцијска или други останати органи кои што се за тоа задолжени според закон. Директорот на фирмата Атриум, односно собственикот, вели дека неговата врска со роднинска врска со пратеникот Муковски воопшто нема врска со начинот на работење на компанијата, ниту пак со законите во Република Македонија и дека се бори како и секој друг на пазарот за да преживе так, неговата ние компанија. Ние видовме дека Муковски ги отвараше вратите, он велеше дека не ги отвара, не ги отварал, така да еве да се надеваме дека... Добро, не ги отвараше Бобан Муковски вратите, туку пратеникот Муковски, да речем. Значи, може да се правиме, еве, формално правно вие може да кажете дека во ред, тоа се двајца браќа кои што може би не се сакаат, меѓутоа индициите се на страна на тоа дека имаме сомнежи дека е извршена одредена злоупотреба и тоа се има органи кои што ќе го проверат како такво. Што значи тоа дека ќе ги проверувате сите тендери, јавни тендери на фирмата Атриум во наредниот период или барем ќе дадете барање до надлежните инспекцијски органи за тоа? Абсолютно, не само на или Атриум. Или само со, со акционерското друштво за стопанисување? Не, бидејќи, пак за информација на јавноста, рамковната спогодба која што е склучена не се однесува само на стадионот, туку се однесува на сите објекти кои што се во надлежност на ПУИК. Значи, варусувањето не е вршено или не треба да биде вршено само на стадионот, туку на сите објекти кои што се во надлежност или во собственост на ПУИК. Тоа значи дека еден по еден сите тендери треба да бидат испитани. Ние ќе дадаме насоки на надлежните служби, како влада, како генерален секретаријат, не, немаме таква надлежност, меѓутоа може да се обратиме до надлежните служби и тоа ќе го направиме во првиот работен ден. Добро, во однос на одржувањето на Суперкупот, ве видовме на пресконференција, рековте дека тој ќе се одржи. Можете ли да дадете таква гаранција? Можеме да дадеме гаранција дека правиме се за Суперкупот да се одржи. Направивме големи напори, еве гледате и денеска имаме состанок во 6 часот и утре имаме и така на секој ден имаме состанок и со фирмите изведувачи и со ФФМ, ќе го повикаме и ПУИК и ако не звучи неблагодарно, меѓутоа мојата гаранција како човек кој што сака тоа да се случи е имате. Пред некој ден, односно вчера или завчера ми се чини, од кабинетот на генералниот директор на, ПУИК, велат Драги Рашковски да престане да се однесува како опозиционер, да седне и да почне конечно да работи за добро на граѓаните. Господине Рашковски, од вас е побарано само да ставите точка на дневен ред на седница на влада, со што само ќе се донесе одлука со која средствата, со кои располага акционерското друштво, а се наоѓаат на ненаменските сметки, ќе бидат искористени за подготовки за Суперкупот и со тоа сте ја завршиле вашата работа. Вака ви се обрати да. Цветко Грозданов. Почитав, да. Што значи сега ова? Ќе има ли пари за да се доврши работата на стадионот? Ќе се обезбедат ли од сметката на ПУИК? Дали тоа ќе го направи ПУИК сам или вие ќе го направите ова што го бара Грозданов од вас? Значи, ПУИК моментално, тоа што го добивме како извор, тие бараат од нас алокација, тоа значи преместување од една сметка на друга или од средства задолжени заменети за една работа да бидат пренаменети за средства за довршување на работите на стадион. Моменталната дупка финансиска во стадионот е некаде околу 2,5 милиони евра. Тие бараат 2 милиони евра да бидат пренаменети од средствата на ПУИК кон фирмите, од типот на братот на Крсте Муковски, од типот на одредени други фирми кои што таму работат и така натаму. Ние како влада нема да дозволиме понатаму кршење и ненаменско и злосторничко трошење на парите на граѓаните. Затоа ќе ја испитаме целата работа, не на сметка на задоснување, туку во многу кус срок и уште во
Мислам дека во вторник ваквото барање на ПУИК со целокупната финансиска анализа ќе биде ставено на точка на дневен ред на влада. Кога рековте, ќе испитат целата работа за да не се продолжи со злосторничко трошење на парите. Ова значи дека е можно да се прекинат одреден тендер и да се распише на брзина нов? Апсолутно не, туку тоа значи дека ќе најдеме начин како на легален начин да завршиме целата работа. Гледаме дека овде не се барало нити креативен начин како сето тоа да се реши. И моите заложби во последните 24 часа се за да докажеме на јавноста дека владата на Република Македонија работи и навистина штеди, е ќе најдеме и мислам дека сме многу блиско до тоа да најдеме средства од спонзори да арената се варо со без пари. Дали тоа значи дека повторно фирмите би се избирале на нов итен тендер по итна постапка? Најдеме, би можеле да ми објасните која тој јавен начин? Бидејќи... Ке најдеме начин арената, барем во делот на варосувањето, да се изваросе и да се изфарбаат оградите без пари. Тоа е само едниот дел од низата пропусти направени. Има уште 18 на точки што треба да се исполнат. Што станува со другиот дел од работите? Другиот дел работите течат. Од фирмите кои што се таму добивме убедување, остана проблематична уште климатизацијата. Со другите фирми веќе сме во некој напредна фази. Тие одреден дел од нив кој што гледаме дека професионално си ја вршеле работата, ни даде убедување дека независно од долгот дека ќе ја завршат работата на време. Едноставно рекоа, во последните 6 месеци од нас никој не бараше ништо да работи. Ајде малку околу тоа. Имаше еден допис од УЕФА до Фудбалската федерација за кој рековте дека вие сте го добиле дури после 7 дена од како федерацијата го добила, тие пак демантираат, велат дека ви го пратиле веднаш. Колку што јас се разберам од бројки 22-ри. Од 22 до 15 има 7 дена. На 22 писмото е примено во владата, на 15 испратено, имате во официјалниот допис од УЕФА до ФФМ, стои датум 15. Така да, колку што јас се разберам од математика, 22 минус 15 е 7. Велите дека не се работело изминатите 6 месеци. Тоа е оно што го добивме. Од каде ви е таа информација? Од вработените, таму може нив да идете да направите една анализа, да ги прашате ако сака да зборуваат пред камери, да ги прашате како се работело во последните 6 месеци и особено кои работи се надминати и како и кое е темпото на надминување на забелешките кои што ги добивале од УЕФА. Логиката на раководење на една влада ми налага да помислам дека прво треба да остварите средба со директорот на јавното стамбено претпријатие, односта да се врати од одмор. Друштво. Чекавме да се врати од одмор, се врати во во саботата, така да намерно не предпоставувам одговорност е на такво високо ниво да вие во една таква ситуација одите на одмор и ние немаме законска обврска да го, законска можност да го повикаме да се врати од одмор. Сметате ли дека остануваат уште не цели 30 на дена до 21 јули додека треба да дојде инспекцијата на УЕФА, дека има капацитет во овој административен корпус на владата да се забрзаат работите наспроти тоа што од другата страна ете имаме директори од друга партија и очекувате ли сопки на тој пат можеби? Ние ќе завршиме работата, само ќе ги замолиме сите оние кои што сакат било што, ако е сакат Македонија, ако навистина сакат да гледат добар фудбал во Република Македонија, нека не остават, ние работата ќе завршиме. Велите дека како генерален секретар имате обврска во однос на транспарентното и чесно работење. Уште во самото доаѓање на местото генерален секретар објавивте за известни договори и вработувања и одредени функции во секретаријатот кои што не биле изведени на транспарентен начин за кои се исплаќале високи суми. Така. Ги решивте ли тие работи во меѓувреме? Сите договори кои што се склучени од претходната влада и тоа ќе добиете многу брзо сообщение, сумите се движеле од 7000 до 3000 евра месечно за консултанти и тоа ќе видите дека многу од тие презимиња ви се доста добро познати бранители на претходната власт. Сите тие договори владата можете на можете да ни кажете некој од тие име? Ке се почекате, бидејќи сакаме анализата да биде целосна, да не одиме парцијално. Меѓутоа сите договори кои што се склучени од претходната власт, ние ги раскинавме со одлука на седница на влада. Во однос на транспарентноста и отчетноста за понатамошното работење,
а наспроти она што се велеше, што се викаше партизација на државната администрација и на работењето. Измјати ведено и бевме сведоци на некои видеа кои што се појавија во јавноста, во кои одредени функционери или пратеници на СДСМ пред партиски активисти зборуваат за значењето на членската книжка на СДСМ. Дали е ова тоа против што треба да се борите исто така и како генерален секретар на владата? Таквите изјави први треба да се провери дали се веродостојни, а и второ секој кој што е дал таква изјава се разбира дека политичка одговорност треба да понесе. Во однос на вашето работење како генерален секретар кој што ги обединува добар дел од функциите на владата и на владините служби, можете ли да ветите бескомпромисен од наспроти таквата можност за партизација на општеството? Значи, општеството веќе е партизирано, затоа како доказ може да ви послужи тоа дека со моите 33 години сум постар од 90% од вработените во владата, значи кои да прашате таму е примен последните 6, 7, 8 или 9 години, имате еден мал дел од 10% кој што еве се провејувале низ смената на владините гарнитури. Така да партизираноста на вработените во владата и такако е голема. Тоа се луѓе за кои што уште првиот ден јас и еве јавно ги замолувам да работат во насока на подобрување на работата на владата. Кај мене доаѓаат секој ден и ми покажуваат на телефон пораки како од нив се бара да оддаваат некои информации. За жал морав да покренам дисциплинска постапка против некои вработени, бидејќи во таа желба да приберат информации за партијата на која што треба да ги дадат, тие ја ремете, ја работете на своите колеги. Тоа станува збор за вработени во Генералниот секретаријат на владата? Да, вработени во Генералниот секретаријат, кој што по барање на партијата од која што доаѓаат, имаат наредба да прибираат информации за работењето на новата влада. Господин Рашковски, сега имате 33 години. Да. 2006-та сте имале десетина помалку од сега. Да, 22. Да. Многу мина го извадија вашиот ораторски говор или текст, да го речеме, од тоа време во која што се вели Македонија не во НАТО. Станува збор за ставови на господинот Рашковски, генерален секретар на владата, или за ставови на господинот Рашковски, студент по право? Ни тоа, значи, ораторската вечер, оние кои што учествувале во неа, знаат дека тоа е една уметничка вечер во која што вие едноставно имате опција, барем таа година беше така, да бирате помеѓу слободни говори, говори на кои што веќе во минатото се интерпретирале, и говори во кои што ќе имате да зборувате про или контра, за или против одредена тема. Доколку сум сакал да зборувам против НАТО, сум имал можност да изберам тема во слободните говори. Едноставно ми се падна на ждрепка да зборам во делот за про и контра, и при второто ждребување ми се падна да зборам против. Едноставно сметете го тоа како еден глумец кој што глуми во негативен филм, не значи дека во приватниот живот е таков. Ме разбирате? Моите лични ставови тогаш и денес се апсолутно, и тоа што работиме е дека Македонија не само што сакам да биде, туку и мора и треба да биде дел од НАТО фамилијата, бидејќи тоа ќе ни донесе една многу безбедна држава и безбедно тло за странски инвестиции. Добро, на функцијата дојдовте според одредени медиуми како личен пријател на премиерот Зоран Заев. Сметате ли дека тоа е комплекс, проблем во функционирањето, или може само да ја подобри вашата функционалност? Личниот пријател на Зоран Заев е студент кој што дипломирал со најдобар просек на дадената промоција на правниот факултет, дојдол од Струмица без никој да го познава, три пати магистрирал, два пати бил докторант, докторирал и така натаму, освојувач на две светски награди, каде што односно сребрен медал на Светската организација за иновации, златна статуетка од Полската асоцијација на иноватори,
8 патентни решения позади себе, трудови со импакт фактор, трудови во меѓународни списани и не би сакал понатаму да продолжам да и да не испадне дека се фалам. Ако таквите квалификации се доволни за да ја, а не велам дека не сум личен пријател и сум горд на личното пријателство со премиерот Заев, меѓутоа, ако таквите мои професионални квалификации не се доволни да бидам на таа функција, тогаш повелете, кажете што тоа што е како моја квалификација смета да бидам генерален секретар на влада. Се надеваме дека теориската подкованост на професорот Рашковски ќе успее успешно да ја имплементира во функционалното работење и на владата која веќе функционира еден месец. Па не би рекол дека е само теоретска, како што ви кажав, 8 патентни решенија се баш имплементирање на знаење, практично имплементирање на знаење кое што сум го стекнал и сум го применил во таквите патентни решенија. Господине Рашковски, ви благодарам што бевте дел од вестите на телевизија 24. Благодарам на вас.